За лицата кои не се членови во вториот пензиски столб, целиот придонес за пензиско-инвалидско осигурување во висина од 18,8% од бруто платата се уплатуваат во фондот на пензиско-инвалидско осигурување. А за лицата кои се членови во вториот пензиски столб, 6% од бруто платата се уплатуваат во задолжителниот пензиски фонд, а останатите 12,8% од бруто плата остануваат во фондот на пензиско-инвалидско осигурување. Thank you.